Најпрво сакам да честитам моите играчи што мислам дадоа се од себе, играа со мозок, со срце. Нашата ситуација е одлична сега, имаме четири бода, со сигурност ќе поминеме група. Вчера уживавме многу, зашто натпреварот беше многу, многу, многу тешко, ама мислам дека сите очекувавте да биде лесно, ама ние имавме многу почит на друга екипа, на играчите, и ние се потрудивме многу, и кога има проблеми, како ние имавме вчера, на полувреме Црна Гора беше подобра, ние изигравме како најдобрата екипа и второ полувреме имаме четири разлика со нас и јас сум многу задоволен, многу среќен, ама јас мислам дека треба да заборавиме дека имаме два победи, треба да се фокусираме околу Германија, знаеме дека Германија со сигурност ќе игра полуфинал, мислам, зашто има квалитет, играчите се добри, и ако сакаме да имаме шанса, само треба да мислиме дека имаме шанса, ама треба да се спремаме, имам доверба, ама треба да разбираме дека е тешко, многу, многу тешко. Ние сме малку уморни сега, ама треба да се обидеме да играме добро, како до сега, и после ќе видиме ако ние сме способни да победиме против Германија. Денес ќе се спремаме попладне, ќе гледаме видео, ќе тренираме попладне и јас сакам да знам како е реална ситуација, зашто ние си играме две натпревари, можеби сите се добри, ама кога ќе започнеш да тренираш имаш болка и ќе видиме како е ситуацијата и јас ќе одлучам кој игра, кој не игра, како треба да се спремаме и тоа е тоа.